Почна изградбата на првата зграда која ќе го реши стамбеното прашање на 32 припадници на Армијата на Република Македонија. Оваа зграда е во рамки на проектот АРМ Мој вистински дом, преку кој припадниците на армијата под поволни услови ќе дојдат до сопствено живеалиште. На денешното поставување на камен темелник на локација зад касарната Илинден во Скопје, покрај министерот за одбрана Зоран Јолевски и припадниците на АРМ, присуствуваше и лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски. Ќе може ли еден ваш кус коментар за проектот АРМ Мој вистински дом кој започна денес? Па мене ми е задоволство што започна да се реализира овој проект кој што го бевме зацртале од поодамна. Имаше пречки во минатото за неговата реализација, но тие се надминаа. И сега голем број на воени лица, голем број на офицери, подофицери, војници и така натаму ќе може да го решат своето стамбено прашање. Ова беше наше ветување во нашата програма, најпрвин во партиската програма пред изборите, а потоа и во владината програма. Така што среќен сум и задоволен што дојде до реализација на овој проект, односно што започна да се реализира. Голем број на војници ќе го решат своето прашање стамбено и ќе имаат убави услови, на многу поволни услови, затоа што со многу поволни услови, затоа што со овој проект практично им се дава можност на многу поевтин начин да дојдат до сопствено живеалиште, до сопствен стан. Во ситуација каде што Министерството за одбрана ги покрива трошоците за камата, се дава на мощне поволни услови, долг период од 20 години отплата, месечните рати се ниски, зависно од големината на станот, помеѓу 4.500 денари и 11.000 денари месечно, зависно колку е голем станот, така што под исклучително поволни услови, практично со директна поддршка на државата и на Министерството за одбрана им се дава можност да дојдат до сопствен стан. Освен изградбата во Скопје, предвидено е станови да се градат во Велес, Прилеп, Штип и Куманово. Проектот ќе се реализира се додека има интерес од страна на вработените во АРМ. Проект кој што има цел да им помогне да ја зајакне стандардот на припадниците на Армијата на Република Македонија. Проект кој што ќе трае додека има интерес од страна на старешините, офицерите, односно професионалните војници и цивилните лица во служба на Армијата на Република Македонија. Со овој проект по мощне поволни цени ќе обезбедиме лицата кои што работат во армијата да го решат своето стамбено прашање. Имено оваа прва зграда која што има 32 стана, ќе имаме осум еднособни станови, осум двособни, осум трособни и осум четворособни станови. Во овој момент се пријавени околу 250 припадници на армијата кои сакаат на овој начин да го решат своето стамбено прашање, но доколку има поголем интерес ќе се продолжи со градба на вакви станови. Цената на еднособниот стан ќе биде околу 19.000 евра, а вработените на АРМ ќе ги купуваат на 240 месечни рати во висина од околу 70 евра во денарска противвредност. За најголемите станови вработените во АРМ ќе треба да издвојат околу 45.000 евра, кои ќе ги плаќаат исто така на 240 рати, но во висина од околу 170 евра во денарска противвредност. За да можат да го купат станот припадниците на армијата, треба да дадат 20% учество од висина на вредноста на станот.